Доаѓа Никола Груевски, кој што владееше скоро 11 години. Поголемо зло не можеше да направи тој. Сотепа од крадење со неговиот братучед Сашо Мијалков, точно си го стави во УБК, таа е една од најмоќните, значи, организации во Македонија, страв и трепет на времето. Јас се сеќавам, дојдов во Америка 2013 и зборуваме нешто и кај, викам: „Абе, зошто овие луѓе ги трпите?“ И почнувам имиња да спомнам. „Немој, немој во кафаната да збораш“, и сите шептат. Викам: „Што ви е, бе, вас, луѓе?“ „Па вие ако не се борите“, тоа ме мотивираше да влезам во политика, да се занимавам со политика. „Па вие треба да се борите, бе, за оваа наша држава, за себе, за своите деца, за внуци и така натаму, за својата фамилија. Од кого се плашите?“ „Не, ти не знаеш колку се тие опасни“ и така натаму. Значи, ние дозволуваме да вакви луѓе, а сега се разбира, Груевски, поранешниот премиер, избега во странство, во Будимпешта. Будимпешта, и са нашата држава никако да го врати, бидејќи добил некој, ајде, азил, да кажам, ама не сакам да кажам, некој идиотски азил таму од државата. Бре, луѓе, ќе го вратиме, ако не милом силом, што викаат Србите. Ќе го вратиме. Интересна, значи, таа ваша теза. Не, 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 таа теза постои. Па видете, има во светот земји на, ако сакат во Америка да те вратат, Израелците да те вратат, Германците и други држави во светот, и Русите, и Кинезите, ќе те вратат.